30 јули 2018 година. Во овој моменти, додека ја подготвуваме оваа метео објава, 13 часот и 30 минути, навлегува бран нестабилност од северот, северозападот на Република Македонија, што ќе ги зафати Скопскиот регион, Тетовскиот, Гостиварскиот регион, а потоа постепено и во другите делови од Република Македонија ќе има локална нестабилност. Еве, од оваа видео анимација може да се види каде ќе има локална нестабилност, некаде со локални порони, врнежи и грмотевици, може и град. Беровскиот, југоисточниот дел од Струмичкиот, можно и во јужните делови околу Гевгелиско-Валандовскиот регион, потоа јужно од Скопскиот регион, нешто околу Пелагонискиот регион, Битолскиот, Охридско-Преспанскиот регион, јужно од Велешкиот регион и така натаму. Температурите максимални до 34 степени. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.